Ова е голема победа на граѓаните на Република Македонија. Имавме демократски, фер и чисти избори. Избори што се вистинска слика на волјата на граѓаните, порача синоќа лидерот на СДСМ Зоран Заев по објавувањето на резултатите од вториот круг на локалните избори. Заев истакна дека резултатот од овие избори беше очекуван и дека во вториот круг граѓаните само ја потврдија победата и јасно се определиле за поквалитетен живот за сите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата победи во огромен број на општини. Тоа за нас се две важни пораки од граѓаните. Прво, дека се движиме во вистински правец кон правична и економски просперитетна Македонија, заеднички дом и татковина, едно општество за сите, одлучна да стане дел од евроатлантското семејство. Второ, дека најголемата одговорност за остварување на сите овие заеднички цели е на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на нашите коалициони партнери. На пресконференцијата Заев порача дека централната власт и новоизбраните градоначалници веднаш продолжуваат со работа. Ја повика ВМРО-ДПМНЕ да го преиспита својот став за непризнавање на изборниот процес, бидејќи, како што рече, тие знаат дека изборите минаа во целосно демократска атмосфера. Ги разбирам овие тешки моменти, исполнети со емоции во кои се наоѓа раководството на нашиот политички противник. Но се надевам дека ќе изнајдат сили да се однесуваат како одговорен политички субјект, за кој и на овие избори гласале сериозен број граѓани, и ќе се вклучат и ќе дадат конструктивен придонес во реформите од суштинско значење за подобар живот на граѓаните на Република Македонија. Апелирам до раководството на ВМРО-ДПМНЕ во прв план да ги стават интересите на граѓаните на Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во вториот круг од гласањето на локалните избори освои уште 19 градоначалнички места.